на сите и од мене. Ова е голем ден за нас слепчани и уште поголем за општината Демирхисар. Една убава идеја која минатата година се роди во едно слепчанско дворче. Не знам дали знаете дека слепчанските дворови се едни од најубавите во овој дел од Македонија. Многу се креативни, па така е испадна. Сето ова е извадено од душата негде однатре од старите слепчани кои никогаш не биле многу никогаш не се фалеле многу со себе и со она што го носат во нивната крв, а она што го носат во нивната крв е фактот дека се директни потомци на Самоиловите војници. Јас лично во сето ова влегов, бидејќи се сметам за слепчанец веќе 6-та година таму, и еден податок ме отепа пред некоја година, една моја приватна анкета што ја правев, која ми покажа дека само 10% од граѓаните на Република Македонија знаат каде е Демирхисар. А само 3 до 5% биле во Демирхисар. Не само што е тажно, туку е и за плачење. И мислевме дека една ваква манифестација, ако ништо друго, ќе ги натера луѓето да дојдат во овој можеби најреволуционерен дел од Република Македонија. Тие 40 села што ги има околу Демирхисар, ги има на секоја трета страничка во историјата на Македонија. И ќе признаете дека малку општини во Македонија може да се пофалат со тоа. Уште повеќе, сето ова ќе го подкрепам со фактот дека последната голема забава во село Слепче се случила 1988 година на популарната емисија Знаење и мање. А 90-та година во Домот на културата во Слепче свиреле Лепи сол. И од тогаш немало апсолутно ништо. Кога им раскажав на скопјаните каде одам јас и каде тоа престојувам, тие секогаш реагираа со она, шо бараш таму, што има таму во тоа Слепче, во тој Демирхисар. Но кога ќе дојдат, ги префаќа еден вирус што мене ме префати пред 6 години, за кој се уште не е измислен лекот. Ова што сега во кратки црти ќе ви го прераскажам на брзина е всушност програмата од Иван ден до Мала Богородица, која почнува уште на 6-ти дента, неофицијалниот почеток, кога село Слепче ќе добие комплетна вертикална сигнализација, она што му недостасуваше. Слепче е веќе променето, оние што не биле во последните неколку месеци, ќе се зачудат што се имаме направено таму. На 7-ми е протоколарниот дел, односно почетокот на оваа манифестација, со присуство на овие луѓе кои ги спомна и градоначалникот, а јас би сакал да го одвојам како специјален гостин добитникот, лауреатот на фестивалот Акторот на Европа за оваа 2014 година, големата холивудска звезда Раде Шербеджија. Веќе на 8-ми, значи утредента, ни гостува театарска представа од Франција, нешто што посебно битолчани ќе ги заинтригира, доаѓа представата Едит Пиаф. Па еве повик за сите сладокусци, а јас добро знам каква е остра и опасна битолската публика, да дојде да ја погледа таа представа, затоа што вие имавте една исклучителна Едит Пиаф со мојата пријателка и колешка Елена Моше, и би сакале веќе на 3-тиот ден да ја видиме француската представа, а некаде пред крајот на ова лето да ја видиме и битолската представа. Во едни прекрасни услови, какви што ги нуди општината Демирхисар на еден убав плочник со една убава фонтана, едно место родено за праење уметност. Понатаму ќе се трудиме да ги обележиме сите значајни датуми што следуваат ова лето, а ги има многу, да речеме веќе на 12 на Петровден, ќе одиме на гробот на, за мене барем, најголемиот писател македонски на сите времиња, Петре М. Андреевски, кој по негова желба си е закопан во својата слојштица, ќе го посетиме неговиот гроб во соработка со неговото семејство, со нивната уметничка колонија Арт Гумно, неговиот син Сергеј, неговата снаа Ирина, кои долго време се занимаваат со тоа да не престане да живее делото на Чичко Петре. Ќе истуриме 1 кило балантајн на неговиот гроб, неговата омилена пијачка. Јас ќе изрецитирам неговата и моја дениција и од гробот се упатуваме на
во неговата родна куќа, каде што ќе му одадеме почит на, велам, овој можеби најголем автор. Понатаму на него ќе се навратиме некаде на крајот на август, на 27 август, кога Арт Гумно, односно неговото семејство, традиционално прави чествување, на Пирајот. И сега, за да не ви ја читам целата програма, ќе ви кажам дека обезбедивме, да речеме, 12 филмови, хит филмови од фестивалот филмски на Југоисточна Европа. Тоа ќе бидат проекции на отворено, тоа ќе биде навистина сензација за жителите на Демирхисар, кои ретко кога имале прилика да гледаат биоскоп. Имаме филмови од Србија, од Грција, од Албанија, од Турција, од Босна и Херцеговина, од Хрватска. Имаме 150 македонски филмови, од, не знам, од солунските атентатори па до филмот Тетовирање. Ќе направиме така едни убави летни вечери кои ќе бидат малку со филм, малку со забава и така натаму, се во склоп на тоа Демирхисарско културно лето. На 25 ни гостуваат моите и ваши омилени пријатели Театарот Солзи и смеа. На 26 јули ни гостува Мето Јовановски, актерот на Европа за минатата година, а оваа година председател на жирито. 1 и 2 август го посветуваме на Смилево и Линденски денови. Потоа на 10 август ќе му дадеме почит на еден од најголемите војводи во историјата на Македонија, Јордан Пиперката, кој ќе го посетиме неговиот гроб во селото Велмевци. Бевме пред некој ден таму. Пуштивме еден багер да може да дојдете до горе. Едно прекрасно место, полно со енергија. Некаде на крајот на август ќе одиме во Суводол, ќе го чествуваме манастирот Пресвета Богородица, тоа е ден на селото. Секако ќе го одбележиме и 8 септември, денот на независност на Република Македонија, и сето тоа ќе заврши на 20 вечерта со концерт на Игор Джамбазов и неговите пријатели за Слепче, за манастирот и за Самуил. Се надевам дека успеав. Еве, да речеме, го испуштив Димитар Андоновски и Камерниот оркестар. Ќе имаат концерт на 30 август. Ни гостува на 2 пати Театарот Комедија, на 8 и на 9 август. И ќе се потрудиме, откако ќе почне манифестацијата, да донесеме уште многу разни нешта, особено овде од близината, од вашиот и нашиот град Битола, од Битолското културно лето, од Илинденските денови, сите оние што ќе сакаат да не удостојат со своето присуство и да ни помогнат да го одбележиме овој милениумски потфат како што доликува. Да ви се пофалам, на ова се најгорди слепчани. Ова е нашето лого, ова е нашиот плакат. И уште нешто само сакам да кажам, дека Слепче и Демирхисар ми дадоа втор мандат во животот и тоа никогаш нема да им го заборавам.